Почитувани граѓани, ова е насловната страница од интервјуто на Христијан Мицкоски за Вечерни лист, каде што, замислете, ја оправдува одлуката на Франција да го блокира отпочнувањето на преговорите со Европската Унија на нашата држава. Кога цела Европа и цел свет вели дека тоа е историска грешка, само Христијан Мицкоски вели дека Макрон бил во право кога не блокираше. Христијан Мицкоски е единствениот кој што се радува што ЕУ направи историска грешка и не додели почеток на преговорите со Унијата. На сите им е јасно дека одработивме сѐ што беше потребно, дека одлуката на Европската Унија е поради внатрешни проблеми на Унијата. Само Христијан Мицкоски делува против државата. Убеден сум дека граѓаните ќе го казнат ова антидржавно и срамно однесување на Христијан Мицкоски на 12 април. Со таквите ставови, Христијан Мицкоски уште еднаш потврди дека е заглавен во антизападната матрица на неговиот ментор Никола Груевски. Лицемерие, блеф, лажен патриотизам, антидржавно и антизападно однесување. Тоа е понудата на Христијан Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ. Тоа, почитувани граѓани, е всушност Христијан Мицкоски. Но граѓаните не сакаат враќање на режимот. Не сакаат враќање назад во изолација и неизвесност. Со таквата понуда, Мицкоски со сигурност го очекува изборен пораз на следните предвремени парламентарни избори. Ви благодарам.